Бугарскиот државен врв во отворен конфликт за односите со Македонија. По коментарите на председателот Радев за Омојлинден Пирин и посетата на бугарскиот премиер на Македонија, која тој е оцени за избрзана, Петков со контраодговор. Вели дека посетата не само што не била избрзана, туку била и премногу задоцнета. И упати директна порака до Радев во врска со водењето на надворешната политика. Истината е че ние сме загубили 30 години в тези отношения. Не само, че не е прибързано, то беше ужасно много закъсняло. Не като аз, като Кирил Петков, като министър-председател, то беше закъсняло като българската страна да има активна позиция, да има конструктивен тон на действие, да има ясни цели и да има точен подход. Хубавото е, че външната политика на Република Северна Македония и на България зависи от министър-председател и от Министерски съвет на двете правителства. Темата за конфликтот меѓу Радев и Петков за односите Скопје-Софија влезе и во Бугарското собрание. Под председателот на опозицијската ГЕРБ, Тома Биков, порача дека меѓу двајцата лидери нема несогласување, туку директен судир по повеќе теми. А прашањето за односите со Македонија се злоупотребува. Тука не става просто за фронтове, според мен това е конфликт, който е в рамките на тези, които сформираха настоящото управляващо мнозинство. Господин Радев е част от този процес. Темата Македонија беше използвана като повод. Много повоздржан е Христо Иванов од Демократска Бугарија, чија партија е дел од владеачката коалиција. Тој не сакаше да зазема страна, но посочи дека посетата на Петков на Македонија, според него, е позитивен чекор за двете држави. Сега да има напрежение между тях, треба да ги питате тях. Аз не мога да съм инструмент за измерване на напрежението. Което мога да кажа е, че смятам, че е много рано да се произнесем да даваме оценки на подхода на премиера по отношение на изключително сложния проблем с Република Северна Македония. Во меѓувреме, Македонија според најавите по 2 години се очекува да го пополни амбасадорското место во Бугарија. Според информациите на синотешната владина седница поминал предлогот тоа да биде Агнеса Руси, дипломатка од кариера, која од 2018 година ја представува Македонија во Европската Унија. Таа би заминала во мисијата откако ќе добие согласност од Пендаровски и ќе добие агреманот Софија. Сепак за сега, од МНР официјално ниту ја потврдуваат, ниту пак ја демонтираат информацијата.